Расте бројката на ковид-19 овие денови. Стравувате ли од вирусот, се придржувате ли до мерките? Во главном да. Еве, ние сме постари луѓе и ако излегуваме, излегуваме многу поретко. Така да, во главном се пазиш себе си и тие покрај тебе. Нема друго решение. Гледаме во Куманово, бројките растат секојдневно. Се пријавивте ли за вакцина? Се пријавив, ама уште немам 77 години, за два-три месеци. И така да ќе чекам следната тура. Се придржувате ли до мерките вие, но и помладите според вас? Да, секако. Држење дистанца, носење маска, миење на раце, сѐ е тоа присутно за да можеме самите да се заштитиме и да ги заштитиме сите околу нас. Стравувате ли од вирусот? Како не? Како не? Се пријавивте ли за вакцинација? Да, да, се пријавив. Чекате повик, веројатно? Чекам повик, ама со годиниве зависи како. Јас сум на 67 годишна возраст, пошто сега се вакцинираат овие над 77 години. Стравувате ли од вирусот, се придржувате ли до мерки? Како да не, како да не, па еве маска и не разговарам, овај, со луѓе. Апсолутно, што подалеку од луѓе. Бегам. Нема тој, мора да се оноде. У затворени простори многу малку се задржавам. Многу. Пошто она е у луѓе, не е у воздух. Како е у... Младите според вас се придржуваат ли и тие до мерките? Не се придржуваат воопшто, они седи во кафиќи, едно друго. Не, не. Се пријавивте ли за вакцина? Не. Не, још не сум сигурен овие вакцини. Фала ви. Ја исклучиво може само кинеску и руску. Али кад ќе има доволно, сѐ за сега нема. Младите дали се придржуваат? Младите, бога ми не. Младите, се ќе ги видиш по асфалт, како седи на площад без маска. Ќе се вакцинирате ли? Да. Се пријавивте ли веќе? Не, не примав уште. Немам 60. Ама се пријавивте? Ние пријавени сме.